Општината ги засука ракавите. Започна уредувањето на познатиот локалитет во Ново Село, Л'џите. Со бехатон плочки ќе се направи пристапна патека до локалитетот, ќе се направи комбинација старо со ново, значи ќе се заштити оној камен кој што со децении и со векови е овде. Инвестицијата е во вредност помеѓу 20 до 30 илјади евра и се очекува некаде до средината на месецот истата да биде завршена, а ќе се направат и зафати со кои што ќе се заштити локалитетот од можно излевање на река Брегалница. Л'џите одсекогаш биле место на собирање, дружење и користење на термалната вода. Последните поплави тоа го оневозможија, па сега активностите на општината овдешните жители ги дочекаа со одобрување. Ова многу ќе биде за сите, затоа што више кал нема да има. А и верувам дека ова што се прави тука многу поубаво за очи ќе биде. Доаѓаат и туристи од странство доста често, а и за нас ред беше да се направи. Освен на Л'џите, денес во Штип активно се работеше и на дел од улицата Широк Дол. Станува збор за улица, односно сообраќајница во должина од околу 130 метри, вредноста на проектот околу 364 илјади. Пред започнување со асфалтирање, улицата на тамошните жители им причинувала големи проблеми. Стално пукаат цевки, течеше вода, ќе асфалтира, тоа уште поубаво. Со сета вода од горе од кај Ромите тече навака и ево, водата ни навлезе у дворот, имаме поплави. Ќе има подобрување од безбедност на сообраќај. Ваква работа општината ја очекува и понатаму. Ќе се асфалтираат улицата Лески, улиците во Долна Железничка, како и кракот Радански пат.